Природните убавини на југоистокот честопати се мета на несовесни луѓе трагачи по злато, кои во обидот да најдат нешто вредно ги уништуваат природните локации и објекти кои се уште не се доволно истражени. Таков е случајот со пештерата Сукујусу, која се наоѓа на целото Севендекли до Иран. Според географот Глигорије Џилвиџиев од Валандово, при вршењето на прелиминарни истражувања за пештерата, забележано е уништување на нејзината внатрешност. Пештерите, пропастите се обично богати со пештерски накид, пештерски украси, тоа се сталактитите, сталагмитите, сталагњатите, хелектитите и така натаму. Оваа пештера не е богата со пештерски украси, поради тоа што е млада пештера. Но сепак на трапниците или луѓето кои што бараат боговатство сметаат дека пештерите се место каде што некогаш било оставано златото. Најверојатно таа приказна се шири поради филмовите или така натаму, но сепак се уништува нешто што за да се изгради тоа е потребно стотици. Името на оваа пештера во превод од турски значи дупка со вода. Интересно за неа според Џилвиџиев е тоа што таа представува прва евидентирана пештера како спелеолошки објект во овој дел на Македонија. Според него Сукујусу е млада пештера во која нема злато, затоа луѓето не треба да ја уништуваат. Според Џилвиџиев за сега најдобро е да оставиме на свеста на луѓето да не ги уништуваат природните локации и објекти.